Во последните години едукативни содржини за најмладите речиси да нема на медиумите. Ваквата состојба беше мотив за идната новинарка Николина Атанасова, која својата дипломска работа ја изработи како радио-телевизиска емисија за деца, насловена „Бесконечно царство“. Со снимањето на оваа емисија, авторката навлезе во тајните на создавањето на вакви проекти. Со оваа дипломска работа научив пред се како треба да си изработам своја емисија за било која тема, како оди работата со сценарио и сите припреми. Целата подготовка беше од моја страна, но пред се имав голема помош од целиот универзитет, како и од мојот ментор Кирил Барбареев. Емисијата се состои од неколку едукативни делови, како поучна приказна, театар на сенки, а целта е преку игра и забава децата повеќе да научат за нашата азбука. Во моментот емисијата е за кирилицата и за азбуката, но се планира да продолжиме понатаму со секаков вид на едукативни содржини, кои се надевам дека ќе бидат пред се од корист и на наставниците во понатамошниот едукативен материјал кој го предаваат. Николина Атанасова е студент на Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип на одсекот новинарство и денес со емисијата „Бесконечно царство“ го одбрани својот дипломски труд „Култура на комуницирање“ на тема радио и телевизиска емисија, за чија изработка и беа потребни околу 9 месеци.